Со пуштање на голем број балони во воздух на Широк Сокак, денеска во Битола беше одбележан меѓународниот ден на лицата со инвалидитет. По тој повод беше соопштено дека 70 штетеници на Заводот за деца со оштетен слух говори глас Кочо Расин од Битола, деновиве ќе ја добијат долго очекуваната сензорна соба. Истата ќе ја користат деца од целата држава, бидејќи Заводот функционира на интернатска основа. Наредните неколку дена ќе отвориме сензорна соба, значи долго посакувана соба која што е битна за рехабилитација и за потребите на нашите ученици. Значи, цела година се трудевме максимално да ги интегрираме и да ги социализираме во сите активности што се случуваат во општеството. Со дефиле голем број ученици од основните и средните училишта од Битола подсетија на потребите и проблемите со кои се соочуваат децата со посебни потреби. Значи, вклучување на децата со посебни образовни потреби заедно со останатите дечиња, значи да нема двоење. 3 декември да не биде само 3 декември, туку да биде секој ден 3 декември. Последниот период ќе се залагам во нисите форми, значи и како институција општината да дава поголем придонес, меѓутоа и самите образовни институции повеќе да бидат функционално поврзани помеѓу себе, за да на тој начин всушност суштински ги поместиме работите во позитивна насока за оваа проблематика. По дефилето во Битолскиот театар беше организирана и театарска представа.